Дозволете прво на гостите да ви посакам добре дојде во Струмица по овој убав настан. Денеска, благодарење на Министерството за локална самоуправа, UNDP и Центарот за југоисточен плански регион, вклучувајќи не и нас 10 општини, започнуваме еден значаен проект од кој иднината на неговата успешност ќе зависи од нашата искрена вклученост во него. Овој центар за поддршка на малите и средни претпријатија, понуда на консултантски услуги и сите неопходни информации може да биде од драгоцено значење токму за нашите фирми во таа севкупна борба на пристап до информации согласно кои се позиционираат и приватните фирми во општеството во кое што живееме. Сите знаеме дека сме земјоделски регион, ако се прашаме колку знаат за деталите на ИПАРД-от, тоа е многу малку. Колку имаме пристап и можност до информациите за, би ги нарекол, кредитите со многу ниски каматни стапки за поддршка на малите и средните претпријатија, исто така ќе заклучиме дека многу малку информации имаме за овие работи. Колку малку знаеме за одредени детали од кои што зависи одлуката за одредена инвестиција, која што секако секоја фирма од она што го заработува, носи одлука согласно информациите кои што ги има за инвестирање. Оваа можност на склоп на општините и Министерството ни дава одлична можност да се впрегнеме во конечната цел споделување на сите неопходни информации до бизнис секторот, односно до малите и средните претпријатија. Големите претпријатија можеби отвараат на купче повеќе работни места, но малите и средните претпријатија отвараат квалитетни работни места, со достоинствена плата, реална можност за напредување и секако убава можност за градење на економските капацитети генерално на општеството во кое што живееме. И затоа секоја поддршка на малите и средните претпријатија може да биде драгоцена за севкупниот економски и сеопшт развој на регионот од кој што доаѓаме. Јас се надевам дека овој југоисточен регион, кој што важи за еден од најразвиените во нашата Македонија, и овде ќе оправда епитетот кој што го носи со себе, давајќи поддршка искрена, не штедејќи се скржаво себе си со информациите, споделувајќи ги со бизнис секторот, кој што се надевам дека ќе биде активен и ќе биде чест гостин во Центарот за поддршка на малите и средните претпријатија, каде што сите ние, пред се општините, заедно со нашите одделенија и сектори кои што функционираат, секако несебично ќе ги споделиме сите можни информации, убедени дека конечната кауза е работно место плюс повеќе отворено, е среќа и напредок за целото општество во кое што живееме. Посакувам многу успех во функционирањето на Центарот за Југоисточен плански регион, на бизнис центарот кој што во рамките заедно е отворен овој бизнис центар и уште еднаш само да кажем дека е чест, користејќи ја привилегијата да бидеме центар на овој Југоисточен плански регион, да токму во Струмица биде отворен еден ваков бизнис центар за поддршка на малите и средните претпријатија. Ви благодарам.